дека јас точно знам кога е зачната. Надја, тоа беше по премиерата на филмот Исцелител од Ѓорче, режисерот. Со мојот сопруг бевме во врска, живеевме заедно. Јас веќе имав желба некако сето тоа да го заокружам, односно сакав да имам дете, си ја побарав од универзумот и таа се случи. Едноставно, еден ноември, баш со мојот другар и колега Милош, ќе го спомнам, со кој што и работам денес, правевме една трибина, се викаше Визионирај. И јас ми доцнеше, меѓутоа заборавив на циклусот, заборавив на се, бидејќи имав работа, викавме луѓе, тоа го правевме сосема волонтерски и спонтано и сваќам дека јас три недели веќе не ми доаѓа циклусот. И едно утро неделно му кажувам на мојот сопруг, викам, ова треба да видиме што се случува. И се случува што? Тестот позитивен, имаме бебе. Го паметам тој период и тие денови со мирисот на симитчиња и симит погача, затоа што се породи во Чаир. Тој дел таму мириса на симитчиња, на гевречиња и тоа ме асоцира многу на новородените бебиња. Сватив дека никој никогаш не ми кажал отворено и сурово и сирово колку е тешко во првите месец, два, три да дојдеш на себе, физички, да си го гледаш телото, стомакот променет, градите, подочници, косата паѓа, мирисот, значи се е толку интензивно, толку е ново, а многу малку се едуцираме, зборувам и во општеството, меѓутоа и како жени меѓу нас, со тоа што на вистина значи таа промена. Не е само телесната, туку и, нели, хормоните, потоа доаѓаат и, нели, некои мисли, има и период на тој беби блуз што го кажуваат, па има и постпородилна депресија.